После плодната и успешна 2024-та, Шкода ја очекува мирна година. Во плановите на компанијата практично нема најавено ниту еден новитет, бидејќи гамата лани добро беше обновена. Но затоа во блиска иднина треба да се очекува голем семеен кросовер со седум седишта базиран на концептот Vision 7S од 2022-та, како и чешката верзија на пристапниот Volkswagen ID2, кој ќе ја носи ознаката Epiq. Одлуката за уште помал модел не е донесена, наместо тоа, поверојатно е појавувањето на електричната Октавија, а се очекува Фабија, Скала и Камик да добијат хибридни изведби. Активностите на меѓународно ниво предвидуваат ширење на присуството на повеќе пазари, пред се во Виетнам, каде новоизградената фабрика ќе започне со производство на индиските Кајлак и Славија. Во текот на 2024-та година, Шкода стана четврта најдобро продавана марка во Европа, а глобално испорача 926.600 автомобили. Најголем пазар е Германија, следат Чешка и Обединетото кралство, а најдобро продаван модел е Октавија.